Во болницата во Кавадарци се направија значајни промени во изминатите 2,5 години. Најпрво, ова беше една од првите болници која стана општа болница со проширена дејност, обединувајќи ги капацитетите на болницата и здравствениот дом под една менаџерска капа. Со тоа се зголеми бројот на лекари специјалисти кои што работат и во службата за итна медицинска помош, зголемувајќи го бројот на тимови кои што работат во оваа многу значајна служба, понатаму зголемувајќи го и бројот на возила. Со ова значајно се скрати времето на повик кој што се чекаше во целиот овој повардариски регион за услуга од страна на итната помош. Во оваа болница се направија многу инфраструктурни подобрувања, се купи и многу опрема. Најпрво се среди делот околу болницата, целосно се исчисти, се постави соодветна ограда. Се купија ехо апарат, понатаму респираторна машина, машина за анестезија, возило за итната медицинска помош. Со ова многу се подобри квалитетот на здравствената услуга на сите пациенти и граѓани, не само во Кавадарци, туку и во целокупниот регион. Со огромна помош и донација од страна на јапонската амбасада се реновираше и од темел се смени изгледот на педијатриското оделение. Сега дечињата се лекуваат во модерни услови, секоја соба со посебен тоалет, благодарение на експертизата и искуството на лекарите кои што работат во оваа болница добиваат врвна здравствена услуга. Благодарение на компанијата Алкалоид, целосно и од темел се реновираше еден сосем запуштен дел од оваа болница. И сега имаме ново интернистичко оделение во кое што пријатно се осеќаат и вработените, лекарите и медицинските сестри и секако пациентите кои што исто така за се што им е потребно во делот на интерната медицина нема потреба да патуваат во околните градови или во Скопје, туку здравствената услуга ќе ја добијат во оваа болница. Во рамките на нашите активности во борба против ковид вирусот, оваа болница навремено ги припреми своите капацитети. Целосно е спремно едно оделение со 16 кревети, кое доколку затреба ќе ги превземе и ќе третира пациенти заболени од ковид вирусот. Лекарите и сестрите кои што работат тука имаат долгогодишно искуство. Покажаа како пожртвувано се работи во целокупниот овој изминат период. Менаџерскиот тим покажа како со домаќинска и одговорна работа може да се зајакнат сите делови на болницата, од инфраструктурата, опремата, како пожртвувано работејќи се надградува оваа дејност, која што е многу битна за градот Кавадарци, за целокупниот повардарски регион. Со посебен буџет дополнителен од 10 милиони денари се воведува за прв пат дежурства на лекари специјалисти во рамките на новиот ургентен центар во болницата во Кавадарци. На тој начин граѓаните и пациентите за многу кратко време добиваат услуга од соодветен лекар специјалист. И лекарите се задоволни, благодарение на зголемените плати, зголемените суми на пари што ги добиваат за дежурство. На овој начин ќе продолжиме и понатаму. Вака се зајакнува јавното здравство. Вака се стимулираат лекарите и медицинските сестри да работат во државните болници, да не ја гледаат иднината надвор од нашата земја, туку овде каде што им се вратите секогаш отворени.